Прво видовме дека на овој самит практично Европската Унија ќе настојува да биде хомогена, што е најслабата точка на овој ентитет. Впрочем, и самиот Трамп рече како и да се јавам на Европската Унија, на кој број да се јавам. Изгледа дека сега бројот на кој што треба да се јави, барем според амбициите, е Макрон, кој што заговара заедно со британскиот премиер една многу остра и реторика, амбиции, и целта е практично обновување или јакнење на европската одбранбена димензија, но со многу драматични повици дека Европа како никогаш досега е загрозена од страна на Русија, дека, а на овој самит ќе биде и Зеленски исто, дека на Украина мора да и се помогне, дека се зборува за разместување и на нуклеарно оружје, дури до границите на Полска, па дека Франција е дури подготвена да ја подели својата нуклеарна сила, значи како еден одбранбен чадор за цела Европа, бидејќи знаеме дека во Европа само Франција и Велика Британија поседуваат нуклеарно оружје. Во еден контекст кој што е многу, би рекол, напнат, бидејќи тој е без учество на Соединетите Американски држави, и сето тоа и дава дополнителна драматичност на оваа состојба, од која што сите сепак очекуваат дека светот нема да влезе во Трета светска војна, бидејќи тоа би било катастрофално, но како и да е... И не знам кој би го посакувал тоа и како би се...